Мошне динамично е во фудбалскиот клуб Слога деновиве околу ангажирањето нови фудбалери и подготовките за новото фудбалско првенство во Втората лига Исток. Тренинзите се одвиваат според планот на стручниот штаб, а веќе е одиграна првата контролна средба со новиот второлигаш, Локомотива од Градско. Иако во втор план, сепак резултатот од 0:0 покажува дека одбраните се во напредна фаза, а на нападите и ефикасноста треба уште да се работи. Следниот подготвителен натпревар Слога ќе го игра во сабота во Пехчево против Китго, а за 31 јули е договорен дуел со Силекс од Кратово на стадионот во Виница. Во настојувањето да обезбедат што поголем фонд на квалитетни фудбалери, првите луѓе на клубот веќе договори ангажман на Христијан Митревски и Васил Крстев. Митревски е дефанзивен фудбалер кој доаѓа од екипата на фудбалскиот клуб Кадино, а има настапувано и за Локомотива, Согово и Тетекс, а Крстев потекнува од фудбалската школа на Академија Пандев, има настапувано и за Беласица, а доаѓа од Хоризонт Турново, со која екипа во претходната сезона беше првиот стрелец во Третата лига Југоисток. Покрај овие, клубот успеа да се договори и со Димитревски Роберт, кој доаѓа од Победа Прилеп, а игра на позиција лев бек. Потоа со Далибор Костовски, кој лани играше за Плачковица, инаку е фудбалер од школата на Вардар. На сениорскиот тим ќе му се приклучат и двајца младенци од фудбалските академии од Штип и од Скопје. Пред договор се и Благој Стојанов, кој доаѓа од Кожух, и Мартин Петровски, кој потекнува од Скопски Работнички. Истовремено, на проба се уште неколку млади и надежни фудбалери од кои зависи дали ќе бидат дел од Слога во втората второлигашка сезона за виничани.